Го сакам Куманово затоа што е разнолик во секоја смисла. Ги сакам различните култури во градот, тие ни го даваат шмекот. Се препознавам во темпераментот на моите сограѓани. Упорни до тврдоглавост, истрајни и пркосни. Многу пати сакам и добра шега, која оди на моја сметка. Секој треба да си ја знае својата работа. Наше е само да им обезбедиме услови да го прават тоа што најдобро го знаат. Младите се нашата иднина, за нив вреди да се бориме, бидејќи без нив нема да имаме ниту иднина, ниту град, ниту држава. Го правиме Куманово град на сите генерации. Лабрадорот живее со нас во станот, а во семејната куќа живее Тото. Тото е улично куче кое беше повредено, го израснавме и го вдомивме. Тоа се случуваше токму во периодот кога првпат се кандидирав за градоначалник. Тото оздраве, а јас победив. Од дете сакам домашни миленици. Во моментов чуваме пет кучиња, од кои едното ни е вдомено. Некогаш кучињата ме разбираат подобро и од луѓето. Мој план е Куманово да стане град со комплетно реконструирани булевари, пешачки патеки, паркови и зеленила, повеќе паркинг места, детски градинки, нови спортски објекти, игралишта, скверови и сѐ онаа што ќе им го олесни и подобри животот на сите граѓани во Куманово. Отвараме нови можности за вработување, можности за развој и просперитет на нашиот град и регионот. Да продолжиме да го развиваме Куманово на место на домашни и странски инвестиции, отварање на нови индустриски зони, нови вработувања за младите, нови перспективи, да го подигнеме GDP-то и во Куманово, регионот и во државата. Максим Димитриевски, кандидат за градоначалник на Куманово. Реден број 2. Знам и Куманово знае. Движење „Знам“ за наша Македонија.